Ќе ги најавиме тие надпревари што следат, а имаме и гостин во студиото, тоа е Владимир Трајковски од ракометниот клуб Прилеп, значи машкиот суперлигаш. Добро вечер. Добро вечер. Најпрво да ви се благодарам за поканата. Благодарам што дојде и што ја прифати. Гледав во записниците, твоето име не се спомнуваше едно подолго време. Разбравме, добивме информација од шефот на стручниот штаб, ваш Таста, Горан Таста Кузмановски, кој рече дека има една повреда и со натрепение го очекуваме да се врати на теренот. Што се случи кај тебе? По одиграниот надпревар со Металург, на тој надпревар второто коло, јас доживеав една повреда, ајде да речеме на лесна повреда, пукнатира на страничниот дел на стапалото и веќе долго време сум надвор од терените, веќе еден месец и многу е тешко да ги гледаш своите играчи како играат. Каква повреда се работи? Па кажав, како страничниот дел на стапалото има пукнатина. Тоа е сериозна повреда? Па, како да речем, лесна повреда се смета тоа. Еден месец не е ништо за една повреда. Фала му на Господ, поминав со лесно. Еден месец за нас повозрастни ви е како еден ден. А ти како гледаш тука, еден долг период отсутство и од тренинг и од надпревари? Искрено, јас ми беше многу тешко. Еден месец без тренинг, навикнат секој ден на тренинг, надпревар. Бев во кревета на и баш ми беше тешко. Како се излекува, на кој начин? Па со терапија, имаме и кинези терапевт приватен, кој што ми помогна доста со неговите терапии и се вратив, можам да кажам, едно две недели. Побрзо, да, две недели, точно. На терапија. Кога почна со тренинзи? Па онака 100% во понеделникот. Да речем. Многу скоро. Да. А колку време ќе ти треба за да се вратиш толку подготвен за да бидеш во екипава? Па се надевам на следниот надпревар со Река Охрид, кој што се игра на 10 ноември во среда. 100% да бидам спремен и да можам да им помогнам на екипата. А точно како се случи ова повреда? Ти играше на првиот надпревар со Бутел во Скопје, а потоа и второ коло имавме со Металург овде во Прилеп. Па, ете, не, како да ви кажам, бев турнат од противничкиот играч и сета моја тежин наслонив на ногата и самата коска не го издржа тој терет и пукна. Дали често се случуваат такви повреди? Да, се често. Во ракометот гледаме многу, што ги викаме, жестоки дуели. Да, се случуваат доста такви повреди. Има баш се ретки наставно. И кој беше твојот коментар? Дали можеше поинаку тука да го измениш тој? Па, ете, таа повреда. Не сакав, не можев никако да го избегнам наставно. Не можев никако да го спречам тоа. Прв пат ти се случува некоја ваква повреда? Да. По кариера, да. Ти си се уште млад. Да, прв пат. Прв пат ми се случи да бидам паве долго време, како ви кажам. Играше и за младинска екипа на Прилеп? А и сега имаш право се уште, така? Да. Колку години си? 18. Уште колку време ќе настапува за младинците? Па уште 3 години. Можам до 21. Се води младинска категорија. Но препорачува е уште сега да го заземиш местото во првиот тим. Сениорскиот тим, а и да не го фечаш местото на некој друг што сака да од младинците да се покаже, така? Да. И како беше новие два надпревари со Бутел, тесен резултат за Бутел, а со Металург неочекувано обратно победа над Металург. Барем неочекувано во тоа второ коло. Па надпреварот со Бутел бевме аутсайдери едноставно, но одевме на победа. Сепак тие се по-квалитетен тим од нас. Има доста поискусни играчи. Се боревме цел надпревар, имавме и водство на 2 минути до крајот, од 2 разлика, но сепак нашето неискуство го одлучи надправлат и во последна секунда загубивме со 1 разлика. Во последна секунда промивме гол. Реално
Бутел беше голем фаворит на тој меч и тој, ја можам да кажам дека за мене е трет најдобар тим во Македонија, после Вардар и Еврофарм. Со големи амбиции исто така. Како успеавте да се спротиставите на таков фаворит? Па, дали тука игра... може би игра и психолошкиот момент? Точно така, психолошкиот бевме доста спремни психички на тој надпревар. Едноставно, изигдавме се од себе, изигравме машки, да кажам, и не се плашевме од ништо. Нема што да загубиме ни на тој надпревар. Одевме на, ако можеме да ги изненадиме Бутел, но ете, среќа да ни го сврти гробот. Тие толку се радува како да освоиш шампионската титула. Да, точно, да точно, да. Со, ете, со нас, иако бевме никакво аутсайдери, мисля дека лесно можат да не победат. Да, добро е сега што има и преноси, па може да се следат тие надпревари. Навистина голема радост, а голот го постигна од последниот напад. Да, во 59-та минута и 59-та да секунда, така беше. Дали можеш тука да се организира некако подобро одбраната на Прилеп? Па ете, како што ви кажав, нашето искуство го направи тоа. Тоа се случи во... Тие се поискусни, знае како да го одиграат нападот. Инаку да кажеме дека додека оди разговорот, гледачите кои што не гледат на Facebook можат да видат дел од сегментиот на преварот Прилеп Радовиш. Они од последниот каде што Прилеп триумфираше. Јас сакав само едно прашање до нашиот гостин. Зборувате за искуство и неискуство, како е Владимир кога играте, еве да речеме кога ќе излезе тој млад состав на река Прилеп против двократниот шампион Вардар. Знаете дека играте против една ајде ќе речам странска машинерија, повеќето играчи се таму, но како е добивате мотивацијата вие како млади играчи 18 години против еден Дибиров кој што знаеме колку искуство има во неговите раце. Ќе направиме на споредба во нашите редови имаме ист таков Дибиров, станува збор за Чантурија, но како е добивате таа мотивација? Па самото име Вардар не дава мотивација едноставно. Тоа се знае дека Вардар е најдобриот македонски тим. И знаете дека што... пред почетокот ќе се загуби тој надпревар, но... Да, но сепак излегуваме на терен со една цел да уживаме на надпреварот, да го собереме се тоа искуство кое што ни се прикажува едноставно. И нема што да загубиме, како што ви кажав. Но така ужива и вториот тим на Еврофарм Пелиса, да, па се случи таа сензација. Да, точно. И па, младите пелистерци си играе со срце, едноставно. И им покажа на Вардар дека нема лесно да поминат во битола. И како? Вардар едноставно беше опуштен на надпреварот. Мислеш дека лесно ќе го добие надпреварот, но сепак. Како ќе биде вашето срце кога Горан Кузмановски ќе ви каже пред почеток на еден таков надпревар каде што треба да влезете и да одиграте со поквалитетен тим, како ќе биде вашето срце? Еве, треба да играте со Вардар тука пред Прилепската публика, знаете дека ќе се загуби тој надпревар, како и да е, но како изгледа вашето срце во собликувалните, еве, кратко да ни опишете за оние кои што се на твоја возраст, а повеќето се? Многу мотивирано. Едноставно не знаете, не одиме на секој надпревар да изгубиме. И еден Вардар ако е одиме на победа, нормално. И ако е Вардар, сите знаеме кој е Вардар, но сепак не одиме со кренато знаме едноставно. И одиме 100% максимум да извадиме што можеме. Колку би било убаво кога река Прилеп би го соладал Вардар, затоа што веднаш по триумфот на Еврофарм Пелистер имаше многу објави на медиумите, на социјалните мрежи, момчињата на Јович го прегазија Вардар, тие млади момци имаат срце. Е, сега јас би сакал по блиска иднина и тоа да се пишува за вас, за нашите коментари, јас ќе бидам првиот кој што ќе напишам дека навистина е совладан еден таков ривал. И многу ме интересира сега пред да го продолжите разговорот со мојот колега. Еве да кажеме, Радовиш е тим кој што парира на река Прилеп. Според тебе, колку тимови има во лигата со кои што може да се носи река Прилеп рамо до рамо? Минатата година, каде што бевте фаворити, се случуваше да загубите некој надпревар во последен момент. Да. Каде што не бевте фаворити, откинувавте бодови и успеавте да обстанете во лигата.
Ке има ли такви моменти според тебе во понатамошниот дел од сезоната или кои тимови според тебе се под ракоприлеп за да останете за пласман во плейофот? Па ја мислам дека нема под тимови под ракоприлеп, наставно сите тимови се на ист ранг да речам негде. И по добрите тимови можеме се носиме и се по добри како што е Охрид, Протинекс пролет, Бутел исто така и се надаваме на победа на домашен терен имаме ги имаме и РК Бутел и РК Тинекс пролет кои што ни идат дома ми се надевам на победа. Јас би се навратил пак на Вардар бидејќи сега го спомнавте Вардар двократниот европски шампион за поразот што го доживеа сега неодамна во Битола во ова последно коло што беше од Еврофарм, меѓутоа од втората екипа на Пелистер првата екипа не може да го победи. Тука е најчудното што се случува. Дали може би се погоди така и денот да Вардарци и мајчи во предвид дека гостуваат на вториот тим, може би помислија дека со помалку сили можат да успеат. Да, па тие наставно во Битола пристигнаа без Дибиров, без нивниот клучен играч и без ниту едно класично крило. Едноставно на лево крило играе со централни бекови. И ја мислам дека го подценија Еврофарм 2. И ние дека еноста... не сме да се подценија. Да, точно така, но ете, Вардар никој не очекуваше, тоа беше сензација. И ја мислам дека уште еднаш ваква сензација нема да се повтори. За Вардар да биде лесно победен од еден тим како Еврофарм 2. И особено ми беше привлечен погледот на Стојан Честојлов на крајот од надпреварот. Сите се радуваат, тој Скаменет, знаеме колку има одиграно на тројари, кај што губел кој за селекција, кој за Вардар, но неговиот поглед кажува се, дека во денешно време, кога ракометот транзитира и оди во погорна линија, се игра многу брз ракомет, едноставно може да изгубиш и од последниот на табелата. Точно, да. Добро, еве со еден успех, го свртивне унијото една екипа, Еврофан, втора екипа, да речеме, битолска, го сврти вниманието, а предходно гледавме дека и на турниот овде учествуваат тие, дека не одскокнува баш од овие просечни екипи. Точно така. Па сите се зачекува дека Еврофарм, првиот тим на Еврофарм, дека може да го добие Вардар, никоја друга екипа, но ете се случи тоа. И Еврофарм 2 да го добие. Исто така и на турнирот не беа доминантни, како што сега ги гледаваме. Беа тука негде со сите екипи и ние изгубивме надпреварот 3 до 4 разлика. Едноставно се држевме цел надпревар, но еве не знам, едноставно не покажуваше нешто. Да, што може што да што ги... се кандидира така за да се спротистави нови најсилни екипи, а камо ли да го совлада Вардар? Па добро, не сам Вардар, да кажам дека го совлада и РК Бутел, исто така и РК Тинекс Пролет. Баш ме изненади ова сезона, Еврофарм 2. Да има добар начин на работа со млади играчи. Но да ги спомнеме и Еврофарм, првата екипа, тие се начело на табела со изброј бодови со Вардар. Дали ова значи дека титулата однапред не е загарантирана за Вардар? Па да. И прерано е тоа да го заклучи. Па е настанно прерано да заклучиме, има уште надпревари, секи се дознае веќе во мај, кој ќе биде тој плейоф. Има да изиграат уште многу надпревари, па мислам дека уште три надпревари Вардар и Еврофарм 1. И на тие надпревари ќе се одлучи кој ќе биде шампион на Македонија. Чи во нај плейоф, да, ќе има надпревари. Што мислиш за Вардар, онај европски шампион што беше и сега, колку е тука разликата? Па има голема разлика. Едноставно е преголема разликата. Па како да кажам, порано беше еден Вардар шампион на Европа, сега е еден Вардар учесник во Лигата на шампион. Има голема, огромна разлика. Тука се уште овој Дибиров го гледаме. Дали Дибиров се уште се држи во таа висока форма? Дибиров едноставно е од најдобрите играчи, останат само Дибиров и се држи во постојано е во топ форма, игра доста добри надпревари. И тоа е. Значи, ќе го очекуваме тој дуел Вардар кој ќе гостува во Прилеп, сега беше на превор во Скопје што го одигра Прилеп, но Прилеп таму
не одеше да, со цел да се спротистави некако и да прими помалку голови или да загуби со помала голоразлика, туку вниманието го сврти кон овој надпревар со Радовиш. Па да, нормално, нема што да бараме со Вардар во Скопје. Вниманието беше кон Радовиш, тоа е еден од директните, да кажам, противници за обстанок. Се одеше на победа и тоа се оствари. Можам да кажам дека беше и лесна победа. Не очекувавме така лесно да го добиваме Радовиш од 7-8 разлика. И тоа е. Па добро е што се постигна таа победа кога се има конкурент директен за ова место за обстанок, што обезбедува обстанок. Односно, бодовите сега се пренесуваат, нели треба да се мисли дека се пренесуваат во оној плей-аут, што евентуално би бил плей-аут, а секако дека и плей-офот не е недостижен од денеш нагол гледано. Па имаме и шанси за во плей-оф. Например, над преварот Сохри да го добиваме, нашите шанси ќе се зголемат. Ајде, погледнеме сега табелава. Рековне Еурофан, Пелистер и Вардар начело со 24 бода, дури Пелистер има и подобра го разлика, но тука веднаш Пролет не го спомнавме. Пролет е трето пласиран со 21. Па исто така, Пролет е доста добра екипа, но мислам дека сепак нема да бидат трети. Мислам дека се Бутел би бил трет, пошто на надпреварот со Бутел и Пролет победи Бутел. А тука Еурофан Пелистер, втора екипа, зборуваме доста за неја, со 19 бода, само два помалку од Пролет. Па тие ги добија и во Битол. Еурофарм два годови, Пролет. Значи така, и тие можеме да ги сметаме за па, мислам дека, за мислам дека Еурофарм го заграндира својата место во плейофот со ова победа над Вардар. Како екипи во срединавата на табелата подолу, значи од овие фаворити, се сметаат, еве, например, Тиквеш, Охрид, тука и Прилеп. Што мислиш, дали е очекувано ова сега редоследов на табелава? Тиквеш, Охрид, па Прилеп тука, а Металург е дури девети. Па искрено да ви кажам, никој не очекуваш дека Металург може да биде во последните екипи оваа сезона. Сите Металург го очекуваа да биде во горниот дел на табелата. Но, ете, тоа се случи, изгуби и од нас, исто така. Не знам, Металург ме изненади ова година, наставно. Се виде уште поразот во Прилеп, може би навести дека и понатаму тие ќе имаат проблеми. Точно така. Со освојување на бодови, бидејќи Металург, еве, дури 6 порази на 9 кола. Па изгуби исто така и од Тиквеш. Да. Што е во прашање тука, се намали квалитетот доста драстично во таа екипа? Па ги имаја двајца браќијата Нјукас, кои што беа одлични засилувања. И мислам дека ако беа тие во ростерот на Металург, дека ќе беше тешко и мислам дека тие ќе беа во горниот дел на табелата. Но сепак, Нјукас се заминае во Вардар и останае со двајца странци или тројца, мислам, но еде, тие странци го немаат тој квалитет за да ги да го изнесат Металург да биде во горниот дел на табелата. Ракометот е спорт каде што еден или двајца лидери водечки во екипата, ако недостасуваат, и многу се чувствува некоја празнина. Па точно, еве, како што кажав, еден Металург, пример, очигледно му фалат браќата на Нјукас, кој што без нив, цела сезона се во долниот дел на табелата. Е, сега, истиот случај да го префрлиме на Прилеп, дури четворица отсутствувавте во екипа на Прилеп, еве и на последниот надпревар, значи ти уште тројца други беа отсутни поради повреди. Да ја кажеме кој беа тие? Па, беше Сашко Манчески, кој што е веќе подолго време од што е надвор од теренот, па тој треба да прави уште една операција на коленото. Значи, по-сериозна повреда. По-сериозна повреда. И се надевам дека ќе се врати посилен на теренот. Потоа го имаме Христијан Милошевски, кој што имаше мала повреда, но сепак не сериозна.
тој повратник е од Скопје. Да, точно така, од екипата на РК Бутел, тој исто така прилепчанец, кој на мали години замина во Скопје. И Данијел Андоновски, кој што... Охриѓанец. Да, охриѓанец, кој што имаше, ајде да речам, мала повреда. И секој би спремен на, на преварот со РК Охрид. Значи, четворица одсутни за една екипа како Прилеп, навистина многу. И тука мораше да се покажат овие помладиве. Еве, гледам Хари Павлов, тој ни беше соговорник во предходната емисија. Па стварно, да. Изнедува и тој 18 годишен. Па Хари Павлов едноставно придонесе премногу на тој надпревар и, и стварно изненади мене. Исто така, со своите 10 погодоци, го изнесе теретот, да речам, кој што трябва да изнесат по старите. И ми изненади, добро. Но сепак се заврши задачата како што треба. Добро се познавате меѓу себе, овие да. Што сте таа генерација од прилика 18-19 години. Па да ви кажам дека доста добро. Прилеп мислам дека има најдобра генерација 2002-2003. Најдобра имам... во држава? Во држава, да. Кој што има не надвор... е работа во ракометот. Па да ви кажам. Знае дека Скопје е центар и Битола. Па јас... А сега излегува, значи дека генерацијава од Прилеп е најдобра. Како е па, тоа? Да. Можно, па имавме, знаете како, кога јас бев како помал и гледав како во Скопје се најдобрите екипи, но сепак тоа е прават селекција во Скопје и доста деца од другите градови одат да играат во Скопје со цел за да напредуваат. Па еве една генерација на Прилеп, да речем, 2002, со 2002 и 2003 генерација ние освоивме прво место во генерација 2000-те. Бевме кадетски прваци и доста од тие деца заминаа во Скопје и имаме да речам, може би 6 или 7 играчи кои што играат надвор од Прилеп. А се наши прилепчани. Кои се тие и каде играат? Па најпрвен да узајам Бождар Илиевски, игра во РК Алкалоид, исто така го имаме Ѓорги Романовски. За Алкалоид доста се пишува сега во последно време како клуб нов, непознат, а сепак успешен. Што е па, прашање? Тоа е наставно нов проект на Кире Лазаров. Тој, тие деца, тие играчи се доведени од Golden Art Кала 7, од минатиот проект на Кире Лазаров, но поради конфликт помеѓу управата Кире Лазаров, се растури тој проект. И сега сите тие играчи ги повлече во Алкалоид. А кој остана во Кала 7? Па, да ви кажам, ни еден прилепчанец. Имавме, бевме дури 6 прилепчани, а сега нема ниту еден. Е, сега да ги направиме, че овие што се настрана, значи ние извозуваме ракометари. Да, точно. Го имаме Филип Крстевски, кој што е ментално член на Тинекс Пролет, Евгени Темелковски, кој што е исто така во Тиквеш, и, и го имавме и Синиша Павлов, кој што беше со мен исто така во Golden Art Кала 7, и тој е повратник во РК Прилеп, и јас шо бев во Golden Art Кала 7 исто така. Добро, значи имаме една добра генерација и, и најдобра екипа е всушност РК Прилеп сега со 21 година просечна возраст во Суперлигата. Па, да, точно така. Тоа може би е хендикеп, а може би е и предизвик. Предизвик, предизвик едноставно. Гледам дека шефот на стручниот штаб Горан Кузмановски работи со вас и на психолошки план. Кои се овие совети што можеш да ни кажеш вака што ти се допаднале најмногу? Па, едноставно, јас бев левбек, најпрво мојата кариера почнам како левбек. Горан Кузмановски ме доведе во Прилеп и поради мојата висина застанав на позицијата среден бек и примив доста негови совети кои што ми помогна да едноставно да засакам оваа позиција и да се снајдувам многу лесно. А не едноставно се прифати некоја нова позиција во ракометов? Да, не, тоа ми беше на почетокот ми беше многу чудно и да речам тешко. Кои беа аргументите на Кузмановски за да те убеди? Па едноставно кога се вратив од Golden Art ми рече ти играш среден бек. И јас се зачудив малку зашто среден бек. Тоаш беше Филип Чурлески кој што после две кола замине ми рече мораш да замениш Филип Чурлески да бидиш среден бек. Едно звучно презиме да, Чурлески. Да. Ми беше на почетокот многу тешко да се адаптирам на новата позиција, но сепак како што поминуваше времето и со добиеното искуство од такмиците,
мислам дека сега ми е многу лесно да се снајдам на среден бек. А и Кузмановски во својата играчка кариера настапуваше тука некаде на... На средната да, бековска позиција. Примив доста негови совети. Инаку во врска со бековска позиција, како се одлучи уште од почетокот да бидеш тука? Дали влијаеше тука и татко ти Кочо Трајковски, кој е познат во јавноста како поранеше репортар? Па да. Не на прилеп, туку на тутунски комбинат се викаше тогаш. Па најголем, едноставно, татко ми, поради татко ми играв лев бек, тој не сакаш да станам на друга позиција, ми викаш сакаш дека тој беше десен бек и ме натера да играм лев бек, но сепак, мојата висина не ми дозволи да играм класичен лев бек, па ете, сега сум среден бек. Што имаш слушано за тие поранеше времеја кога настапуваше татко ти? Па дека едноставно тутунски комбинат бил бренд на ракометот и бил доста едноставно едно од најдобрите екипи и дека ги имал најдобрите играчи. Исто така и произведувал доста голем број на репрезентативци. Тогаш се бореа за титулата или за пехарот во клубот главно со Вардар, со Пелистер и се појава уште некои екипи, меѓутоа секогаш тутунски комбинат се очекуваше да биде меѓу нив и беше. Дори и првото финале кој се одигра во самостојна Македонија за добивање на шампион го играше тутунски комбинат против Пелистер во тој плейоф. А во тие генерации беше и Кочо Трајковски, се бореше за место, бидејќи тогаш имаше страшно силна конкуренција и во самиот клуб. Па многу тешко, знам дека било многу тешко да едноставно фатиш место во тој прв тим. Било доста, доста тешко. А се носеа и стручни кадри и тренери одстрана, па и доста, кои сакаа тука да се покажат. Па и доста играчи и одстрана. И играчи, и тренери. Убави времења, меѓутоа, еве, и сега ова време може да биде убаво, ако се врати Акометов, и ако се врати и во универзалната сала, како што пишуваше по медиумиве, еве и Радио Пела објави таква информација дека Ракометот конечно се враќа во универзална сал. Дали вие коментариве слушнавте за тоа докаде тој процес на враќање? Па се надеваме дека следната утакмица која што играме на домашен терен би требало да се вратиме во универзалната сала. Се надевам дека универзалната сала ќе едноставно интересот на луѓето ќе биде зголемен да дојдат на утакмица, се надевам дека и највачката група Мајмуни ќе дојдат да не поддржат. Вие гледате како е на стадион, кога победа се врати на стадионот, сигурно си бил на некој од направари на победа. Да, точно да, кога победа се врати на градскиот стадион имаше преку, да не кажам, 6 до 7 милијади навивачи, кои што го следа на преварот. И тоа е еден доста голем мотив на играчите за да можат да играат пред својата публика наставно. Значи, вие можете да замислите како би било во една преполна сала, универзална, а да не кажеме и Македонија, која уште е поголема. Моментално во универзалната сала. Се надаваме дека ќе бидат завршени тие делови на реконструкцијата која што е најавена, и дека следниот противник на домашен терен ќе го пречекаваме во универзалната сала. А следен противник, колку што јас добив информација, дека е можно да биде противник во универзалната, тоа е Еурофарм Пелистер. Точно. Екипа во Битола на 20 ноември. Не е далеко 20 ноември, ако се реновира салата и оние елементи кои треба да се поправат. Слушнав не дека и со струјата има нешто да се поправи со облекувалните, тушевите, паркетот. Нема многу време до 20 ноември, а вие треба и пред 20 ноември да влезете таму и да тренирате, па да се почувствувате таа сала. Па се надевам дека од оваа недела тренинзите ги продолжуваме во универзалната сала. Сега како се одвиваат тренинзите? Па моментално е ЕХФ недела, односно е собирна репрезентација. Оваа недела немаме утакмици и е едноставно добро дојде на за нас повредените играчи, да може побрзо да се вратиме на терен, да се спремиме. И се надевам дека на 10 ноември на надпреварот со РК Охрид дека ќе ги добиеме.
Што мисли за Охрид како екипа? Па тие се исто така една доста квалитетна екипа со голем број на странци. Се надеваме тие се поквалитетни од нас, да речам, но само на хартија. Доста е тежок надпревар, играме на гости, жежок терен. Но сепак, одиме на победа, ние нема што да изгубим на надпревар. Сала во Охрид, Билјани и Извори, и таа е една преубава сала која ќе се наполни со публика. Па на секој надпревар тие имаат доста голем број на луѓе. И исто така невачката група има ветер во грб. Може би тие немаат традиција толку долга со ракометов, меѓутоа последниве 7-8 години вложуваат доста во ракометот и гледаме дека постојано се тука во Суперлигата. Во горниот дел на табелата. Има исто така и излез во Европа. Кои играчи вака поединци би ги извоел од Охрид? Тие учествуваа и на турнирот овде? Односно, с друга учествуваше, да. Па, најпрвин да го можам да го кажам... Имаат гостувано доста сега во дуелеви со Прилеп, сигурно ги... Да. Мартин Манасков, кој што е брат на Дејан Манасков, исто така доста квалитетен играч, имаат доста добар голман, репрезентативец на Црна Гора, Браунович, и Стефан Додич, можам да го извоам, кој што еве од следното лето треба да игра во Виве Келце. Подпиша со Виве Келце. Значи, играчи кои што се интересни за надвор од држава. Гледам Охрид, биланс од 4 победи, 5 порази. Исто како и Прилеп. Билансот е тука. Па тие изгубија надпревар кој што неочекувано од Металург, изгубија на домашен терен. Но сепак, ова сезона баш ме изненадија и Охрид, мисля дека ќе бидат доминантни, ќе бидат на горен дел табелата. Но сепак, тука се со нас и се надевам дека ќе одлучи надпреварот во среда, кој ќе биде на повисокото место. Да не кажеш и за младинската екипа и младинската лига, сега скоро стартуваше таму Рубин Лашковски ја води таа екипа, имав ни со него разговор. Па како беше стартот? Па стартот беше одличен. Игравме првиот надпревар го одигравме со Партизан Евгелија и на тој надпревар не бев во состав, не бев во можност да играм. Ги добивме со 20 голови разлика. Се надеваме на ново учество на Final Four турнирот. Многу убедлив резултат, 20 разлика во ракометот. Да. Доста убедлив резултат, но бевме многу квалитетот на Прилеп, да. Противникот беше доста слаб. По квалитетот на Прилеп едноставно. Се излезе на виделе на тој квалитет на дека имаме млади играчи, доста млади играчи и се надевам на учество на Final Four. Но едноставно го немам еден од подобрите играчи, да кажам, Сашко Манчески, кој што ќе биде долго време надвор терените. И ќе ни биде доста голем хендикап. Најчесто на која позиција тој игра? Пикер. Значи, пикер, да, доста битна позиција. Нема кој да го замени сега? Не, има кој да го замени, но едноставно Сашко беше и младински репрезентативец. Искусен и еден, него? Да, и еден од, можам да кажам, за мене дека најдобар пикер во Македонија. А во разговорот со Лашковски, негово мислење беше дека пикерската позиција сега е некако дефицитарна во Македонија. Недостасуваат квалитетни пикери, а и Манчески... Па добро, доста и добар така е, но добро, тоа е помлад, да речам, една година да, него, Лео Дамчевски, кој што е доста добар играч, но сепак тоа е помлад од него. И неговото време треба да дојде. Што мисли за школава во Прилеп, ракометнава школа, има тука повеќе генерации, дали добро се работи, дали ќе произлезат и понатаму да очекуваме млади играчи кои ќе дојдат во синиорскиот тим? Па се надевам, се работи доста квалитетно, како што можев да видам јас. Се надеваме на дека ќе излезат играчи што можат да бидат носители на првата екипа, но ред по ред да видим како ќе оди тоа. Уште се мали, да речам, деца, за да се истакне некој да биде водиш, да може да дојде во прва екипа, да може да се носи со тие играчи, да речам, со поголемите играчи. Дали младава оваа генерација твоја го сака спортот, го сака ракометот?
Што мислиш ти? Па мислам дека... За разлика од порано. Па мислам дека не. Едноставно, во минатото, повеќе луѓе гледа ракомет, сега не е толку интересот голем како порано. Што е тука проблем со причина? Па се надевам. Има и други преокупации. Па како што ви кажав? Владината? Да. Да. Што ги интересува повеќе, речиме? Па, едноставно, мобилни... не само социјални мрежи, едноставно не е многу, еве како што видам, како што гледам јас, многу помали деца од мене не тренираат. Например, јас кога бев помлад, сите мои, што беа моја генерација, тренираја. Но сега гледам дека веќе нема толку деца, не се заинтересирани за спортот и се едноставно на друг живот. Не ги интересира спортот. Сакат повеќе да излезат, да се да се забавуваат. Значи тоа се случи тој пред свет оваа деценија, тоа е намален интерес. Да. Барем кај нас, во Прилеп е така. Ние паметиме времења кога навистина беше сеќа некој да успее да биде во некоја школа, да го примат, да тренира. Па, точно и на таков така, интерес... начин да влезе во некој спортско друштво. Интересот беше бил доста поголем од сега. Доста поголем. Порано се сонуваше да се биде ракометар на Тутунски комбинат или пак фудбалер на Победа. Малите сонуваа дека која ќе пораснат, ќе бидат дел од првиот тим. Некои звезди на Победа, тоаш беа и вистински звезди. Па добро, и самата публика кога излезе на терен да гледат 4000 луѓе не е... А порано и десетина илјади повеќе. Дали може би сега нема доволно идоли, младиве, идоли на кои ќе, по кој пат ќе тргнат како нив? Па имаат идоли, ама ви кажав, интерес... Спортски идоли? Да, спортски има идоли, ама сепак, интересот е доста намален. Еве, например, твој идол, кој би бил на оваа твоја позиција среден бек од светскиот ракомет, од македонскиот ракомет? Па, од светскиот ракомет бил Енди Шмид. Едноставно, од македонскиот ракомет се уште не имам, да кажем, од оваа суперлига. Некој играч кој ми се допанал, да речам. Еден, Ласко Антоновски, например, од Тинек Според, кој што е според мен, и Филип Чурлевски, исто така, кој што е во Финска. Научив доста, не огледав некои работи, како ги гледа работите. И е доста добар играч. Филип Чурлевски. Па мислам дека за мене... Кој себе десува кај него? Па едноставно тој, неговото размислување, неговиот начин на гледање на играта. Како тој гледаше играта, исто така беше доста брз, имаше доста добра финта. Среден бек, тој е вид организатор на нападот. Лидер во нападот. И од него се очекува најмногу. Зависи како ќе се одвива акцијата. Точно така. Па Чурлевски го спомнаа, ние се сеќаваме и на неговиот татко Боро Чурлевски, кој е одбитувано играше и за Тутунски комбинат своевремено. Да, сеќавам дека беше и тренер што така во тренер, екипата на РК Прилеп, кога РК Прилеп мислам дека со него излегува во Европа. Мислам. Доста добар тренер. Да, одличен играч, одличен тренер и како човек го паметиме и заслужено неговото име е на салата во Битола. Боро Чурлевски е една легенда, репентативец. А и семејството Чурлевски е познато во ракометот. Бидејќи и неговата сестра беше ракометарка и играше за Тутунски комбинат. Знам дека денеска имате тренинг и овој разговор не можеме многу да го продолжуваме понатаму. Кога почнува тренингот? Во 6:30 часот. И што ќе се тренира? Се зависи од тренерите. Да. Имате време уште до оној надпревар со Охрид. Сигурно оптимизам има кај вас војната? Да, голем оптимизам. Се надеваме на победа, но сепак ќе биде доста тешко. Тоа е, Охрид е доста тежок противник, едноставно. Но првенството уште има да се игра. Да, да. Не е некој натпревар каде што мора да се победи и поразите сега не значат дека се губи надежта за обстанок. Точно така, но сепак ако го добиеме тој натпревар со РК Охрид, нашите шанси ќе се зголемат и за во плейофот.
што би било доста голем успех, едно учество во плейоф. Но сепак има уште доста кола за играње, така да не се знае што ќе се случи. Уште да ми кажеш во младинската лига, кој е наредниот надпревар? Наредниот надпревар е во недела. Играме против Младост Богданци на гостински терен. Каква екипа е таа? Па едноставно не сум доста запознаен со тие, се млади играчи, знам дека. Но и таа е добра школа. Да, да, исто така. Место Богданци е ракометот. Но сепак живеат за ракометот. И се надевам дека ќе биде, мислам дека ќе биде доста тежок надпревар. Играме исто така во Богданци и тежок терен. Трековски, ти благодарам за учеството во нашата програма, па да се слушнеме и да се видиме во нова наредна прилика, по некој нареден успех, а успехите секако ќе дојдат со ова надаредна генерација на Прилеп. Па се надеваме на успех, благодарам и на вас за поканата.